Денеска ќе објавиме нови информации за последниот скандал на власта на ДПМНЕ со тендерот од 3,5 милиони евра во Созара, поврзан со роднини на директорот Ивица Томовски. Дали неговиот роднина Дарко Гашиќ бил уапсен во Србија заедно со уште девет други лица осомничени дека извршиле убиство? Дали Гашиќ, викан Праки, учествувал во крвава пресметка меѓу две криминални банди во Белград на 10 ноември 2008 година, која резултирала со двајца загинати? Дали неговиот роднина Власе Танасковски, кој го раководи подружницата на Праеторијан Дуел во Охрид, лежел во затвор во Албанија за трговија со дрога? Дали овие денови во Калишта Танасковски организирал ручек на кој што присуствувал и министерот Панче Тошковски? Ова е уште еден доказ за корупцијата која владее во редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Оттука, следствено, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија бара итна истрага од надлежните институции и постапување на Јавното обвинителство и Антикорупциската комисија за овој скандалозен тендер вреден над 3,5 милиони евра. Второ, бараме владата да го разреши Томовски од функцијата додека трае истрагата.